Со ова решение, практично се забранува објавувањето на избирачкиот список на интернет. Дирекцијата за заштита на лични податоци со тоа директно го крши изборниот законник и договорот од Пржина. Членот 31, став 28г од изборниот законник е дециден и гласи: Државната изборна комисија го објавува избирачкиот список на својата веб страница со име, презиме и адреса на бирачите.